За вашето утрешно мени, како предјадење, ви предлагаме да подготвите солена торта со виршли. Во длабок сад кршиме две јајца. Прашокот за печиво го додаваме во садот со брашното. Во садот со јајцата ги додаваме маслото и јогуртот. Потоа го додаваме и брашното со прашокот за печиво. Мешаме со жицата додека смесата се соедини. Во друг длабок сад го ставаме сирењето. Го дробиме со вилушка. Преостанатите 4 јајца ги кршиме и ги додаваме во садот со сирењето. Мешаме со жица за матење. Правоаголната тава за печење со четка ја намрсуваме со масло. Во тавата го нанесуваме тестото. Врз тестото ги редиме виршлите. Ги преливаме со мешавината од јајца и сирење. Тавата ја ставаме во ревна. Печеме 40 минути на температура од 200 степени. Ја вадиме тавата од ревна. Ја сечеме тортата на парчиња. Парчињата торта скалесто ги редиме на чинија за сервирање. Украсуваме со цветови направени од кругови шунка. Врз секој цвет ставаме по една маслинка. Декорацијата ја завршуваме со парчиња кисели краставички. За подготовка на ова предјадење, нам ни беа потребни 60 минути. Добар апетит!